посебно омилено возило, кај татко ми немаше, но му беа сите омилени возила, тука сите му беа омилени чиња. Најчесто се дешаваше да му биде најомилено последното кое го купил, затоа што таму беше најново колекцијата и на него посветуваше најмногу време. Се додека не наиде на ново возило па да го купи и затоа цело време колекцијата наидуваше на се поголем број. Нашите планови за војнина се да го исполниме сонот на нашиот татко и да го надоградиме музејот.